По Охрид и Штип со можност да се најде на репрезентативната листа на УНЕСКО. Минатата година Министерството за култура аплицираше обичајот 40 да се најде на светската листа за културно наследство од нематериалната сфера. Доколку успееме да се избориме овој обичај да биде заштитен, односно ставен на листата на заштитени добра, тој ќе биде голем успех за Република Македонија. Вековната традиција налага на Денот младенци или Свети 40 маченици. Секоја година Штипјани да се искачуваат на Исарот и да прават низ адети поврзани со бројот 40. Се фрлаат 39 каменчиња кон глисурата на река Брегалница, а 40-тото се чува и става под перница, за да се сони идниот свршеник или свршеница. Со 39 лица се поздравува, а 40-тиот се бакнува. Се е узнако на 40. Едно време старите кажуваат 40. Стапови удара, се што се саде, се да поникне, се да се роде. И толку вај празник е стварно голем празник. Жителите на Исарското мало подготвуваат богата трпеза за роднините и пријателите, а денот се празнува и како семеен празник. Се приготвуваат и 40 тиганици, а некои си посакуваат и добро здравје и среќа во престојната година, испивајќи 40 чашки ракија или вино.